За неасфалтиран локален пат од само 5,5 километри, животот во селото Луковица може да згасне. Веќе со децении мештаните молат да се доправи патот, но надлежните ги игнорираат. Селото има 50-тина постојани жители, постари, но и деца. На лекар не можат да одат, ниту пак лекар некогаш дошол во селото, оти се вози едвај по земјен и тежок пат. Луковица спаѓа во општина Желино и е единствено од 18-те села каде живеат Македонци. Градоначалникот им рекол дека нема пари. За ланската година можам да потенцирам дека он дал 6000 евра за еден ден за фестивал во Седларево. Фестивалот минлива работа е. Ова, знаете, проблем се решава за потрајно. И ја верувам дека кога би бил патот уште подобар, тогаш вика дека ќе доаѓаат и многу кај нас. Значи, за 2 август, кога е за Илинден, дополнително ќе сака некој да направи куќа. Патот е многу важен и за економски развој. Непристапноста полека ги замира и сточарството и земјоделството, поради потешкотии за пласман. Во селото Луковица се одгледува сточарство, да речеме, кози и крави за млеко и сирење. Има потешкоти за пласман, за продавање, за да опстанат тие луѓе таму што чува фарми, наречемо три фарми се горе, што не може да дојдат да пласира млекото овде или сирењето. Сите досегашни градоначалници на Желино го игнорирале ова барање на жителите. Никаков одговор нема ниту од централните власти, од каде исто побарале помош. Мештаните сега почнале сами да собираат средства, оти желбата да не згасне селото е велат голема.